Проектот на државата Купи куќа за млади отвори канцеларии во 33 општини. Во регионот, вакви информативни центри има во Штипи, Кочани, во одделенијата за имотноправни односи, сместени во зградата на локалната самоуправа. Целта на канцеларијата е за подетално да бидат запознаени сите граѓани на град Штип, сите кои сакаат да добијат повеќе информации. Отворени денови за добивање на информации се понеделник и вторник со почеток од 10 часот до 15 часот. Во канцелариите, заинтересираните граѓани може да се информираат за висината и начинот на субвенционирање, како и за условите и возраста кои треба да се исполнат за нивно добивање. Сите млади брачни парови или млади до 35 и наполнени 35 години можат да аплицираат за овој кредит, на кој што не има решено стамбионото прашање, односно немаат свој стамбилен век за живеење. Првите заинтересирани граѓани денес ги посетија центрите. Се што ме интересираше ми кажаа, задоволна сум. Кажаа ни ги условите, тие што се на страна деца немаат право да аплицират, само тука да си вработен у нашата држава. Освен за проектот Купи куќа за млади, во канцелариите во Штип и Кочани информации може да се добијат и за проектот Купи куќа, купи стан, преку кој граѓаните исто така може да дојдат до собствен дом со помош од државата.